Професионалните пожарникари во Струмица, Радовиш, Гевгелија и Валандово ќе добијат соодветна облека за гаснење шумски пожари, бидејќи досега со исти униформи гаснеле пожари во урбани и шумски средини, што е спротивно на стандардите. Центарот за развој на Југоисточниот Пански регион ќе набави соодветни комбинезони, заштитни маски, шлемови, чизми, ракавици за сите 112 пожарникари во Југоистокот, со цел да се зголеми нивната безбедност и функционалност исклучиво за шумски пожари, но и соодветна опрема за вакви средини. Постојат два типа на одела за гаснење на пожари. Едните се за гаснење на пожари во урбани средини и гаснење на пожари во шумските средини. Сите наши противпожарни единици ги имаат оделата за гаснење во урбани средини. Истите се потполно несоодветни за гаснење на шумски пожари, од причина што се многу потешки и ги забавуваат пожарникарите во нивното реагирање. Дека работат со исти униформи за урбани и шумски пожари, потврди и Ристоја на Киев во Струмичката противпожарна единица. Призна дека тешко оди обновата на опремата во професионалните противпожарни единици, при што секоја донација е добре дојдена. Големата помош што ни обезбедија за соопрема, бидејќи таа ќе ни биде од голема помош за понатаму за работа на шумски пожари, бидејќи до сега имаме проблем со опрема за шумски пожари, ова ќе ни биде на голема од голема помош и се надеваме дека со ова опрема ќе се приближиме до стандардите на Европската Унија. Со проектот се планира и иницирање на волонтерски здруженија за гаснење шумски пожари, но ќе се креира и прекогранична мрежа за спречување и одговор на опасности по животната средина. Кои се резултати, очекуваните резултати од проектот? Да се воспостави прекогранична партнерска мрежа за превенција и реакција на природни еколошки опасности, да ја зголемиме јавната свест за придобивките од волонтерството во гаснење на шумски пожари, изголемена јавна свест за спречување на шумски пожари, зголемен капацитет и набавена опрема на противпожарните единици и волонтерски здружења од целиот прекограничен регион. Набавката ќе оди со европски пари од програмата за прекогранична соработка со Бугарија, која за обнова на противпожарната опрема на пожарникарите од Југоистокот за шумски пожари одобри речиси 200.000 евра.